И во времето на Бранко и Љупчо, и пак Бранко и Бучковски и Груевски и сега Заев, се зборуваше дека ќе се догради фамозната пруга која ќе ги поврзе Македонија и Бугарија. Вчерашни ве потсетува на овие времиња. Почитувани, Бранко Црвенковски дава лажни ветувања. Така беше цели 15 години, така и денес. Една од неговите големи лаги беше пругата кон Бугарија. Затоа денес, ние младите, решивме да му дадеме еден символичен подарок на Бранко Црвенковски. Тоа се шини. Шини од пругата кон Бугарија кој тој ја вети, а никогаш не ја изгради. Иако помпезно се најавуваше, за 10 години не се изгради ниту пругата кон Бугарија. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе ја даде својата поддршка за изградба на најкрупниот и долгоочекуваниот проект во железничката инфраструктура со која се прави железничко поврзување помеѓу Република Македонија и Република Бугарија. Вие денеска, ако сакате да тргнете, да стигнете до Софија или до Тирана, иако се тоа само делници од по 200, 250 километри, вас ви требат повеќе од 4 часа, што е недозволиво. Тоа мораме да го промениме. Јас кажав дека 2021 нема да биде денот кога ние ќе ја пуштиме пругата од Крива Паланка до Кјустендил, отворање на тунелот, но пругата мислам дека до 2023 ќе ја пуштиме на употреба. И како што Кенеди вети дека американците до крајот на 60-тите ќе стапнат на месечината, така и Заев сега ветува дека до крајот на идната деценија македонците ќе можат да стапнат во Софија. Ланчо е со директорот на Македонски железници, одделение Вселенска програма, Сеја Другова. Кажете ми, дали знаете дека 2025-та ќе стапне првиот човек на Марс? Знам бе дека ќе стапне човек на Марс, и што ако стапне? Како и што ако стапне? Зошто вас ви треба 30 години да изградите една пруга до Софија? Зашто работиме темелно. И што ме влечеш за јазик бе? Можеш ли ти бугарски пасош на Марс да извадиш? Па валјда не можеш. Има ли таму Макдоналдс? Не. Старбакс има ли? Нема ни тоа. Гергана ти знаеш ли од каде е? Од каде да знам? Знам дека од Бугарија, не сум ја видел личната карта да знам од каде е. Што ме прашаш глупости? Бе, кај идеш на момачко со другарите, на шопинг со жена, деца? Кај идеш? Не те разбирам. Абе, од Марс Каракачанов можеш да го видиш? Па, може би и можеш да го видиш него. Абе, дечко, знаеш како викале старите за две чрвени што можеш у Бугарија да правиш? Марс, нели е црвена планета? Бугарија е тогаш червената земја, ја не те разбирам стварно. Ти добар си, вака со здравјето? Добар сум бе, супер, секоја година у Грчка идам. Него те гледам од преска ми се куриш нешто и жими све ти кажувам, жими овој ќе влезеш ти у воз нека. Томе! Работиме тука, ај, молим те, те работите, молам. Нема никој, само ти си со чекичот го вртиш од преска ко нунџаки. Што ти е на тебе? Ај сега ти, пошто си, па, сега ти помогни, ај, оди фати таму. Значи, ајде, фати сега. Не ми е мене ова. Томе! Фати, ќе ти кажам. Извинете, да не сте ми го виделе Томе некаде? Да бе, еве го панталони, не гледаш блокови крај овдека, Томе, иди баре го натаму, Томе. Ајде, фати ти на три, четири. Значи само ова и Ајде, три, четири. Абе, Маријан, уште не си го нашол папагалов? Like someone cares. Или на македонски, како да некој се грижи.